Откупот на тутун е во тек. Од Василевскиот крај купени се околу 150 тони тутун. Според тутунопроизводителите, засега откупот во Струмичко се одвива во најдобар ред. Жолтото злато оваа година е со одличен квалитет и во просек се откупува по 210 денари за килограм, велат од Здружението на тутунари Басмак. Веќе почнато е откупот на тутунот. До сега моментално сме задоволни, немаме никакви реакции од самите производители и од самите поверници. Квалитетот е добар. Во нашиот регион можеме да се пофалиме 210 просекот, а тоа што беше спремно 190, значи ние надминуваме доста квалитетот. Немаме поплаки за самото проценка и за самото одбивање, се одбива реално. Се надеваме дека оваа година ќе биде поуспешна од годишната година. Оваа година производството на тутун е намалено за околу 10 проценти во овој крај. Жолтото злато кое се произведе оваа година е со одличен квалитет и засадените површини дадоа голем принос. Затоа од Здружението смета дека и оваа година ќе се откупат над 1500 тони тутун. Прва класа тутун се откупува по 270 денари за килограм, додека втора класа од жолтото злато се откупува од 200 до 210 денари за 1 килограм.